Имате ли информации колку ќе ја чини државата водењето на нови документи како лични карти, пасоши, сообраќајни регистарски таблички и така натаму согласно договорот меѓу Македонија и Грција и кој ќе го плати трошокот? Самиот договор е етапен договор, што значи имплементацијата е во наредниот период, 5-годишен, и како се отвараат поглавијата од преговорите со Европската Унија за членство, така и се имплементираат одредени решенија. Во однос на трошоците, тоа што можеме во моментов да кажеме дека нема да има во еден ден да се менуваат сите патни исправи, туку која патна исправа како и завршува и стекува рокот, ќе се менува. Што значи тие трошоци по однос на патните исправи ќе бидат во насока на редовните трошоци за вадење на патни исправи кои што ги имаат граѓаните на Република Македонија. За сите други трошоци во моментов се прави анализа, постои можност истите да бидат спакувани на начин на кој што граѓаните на Република Македонија нема да почувствуваат никаков дополнителен трошок. Трошоците за патните исправи ќе ги платат граѓаните, така? Кога ќе аминуваш твојата патна исправа, кога ќе ти истече или кога ќе доеш во ситуација 3 месеци да не можеш да патуваш никаде, кога ќе треба да ја замениш, ќе платиш како за секоја редовна патна исправа замена. Истото важи. Значи, ако вадиш нов пасош, повторно треба да платиш за новиот пасош, така заинува. Значи, тоа се редовни трошоци, не се работи за вонредни трошоци. Секој што значи, уште еднаш да повторам, патните исправи важат се до истекот постојните кои што се. Ќе ве замолам микрофонот. Може, може, добро вечер, Скопје! Мрзат тврди предмети, подалеку, брачи. Волку луѓе на едно место у Скопје има само бюро за вработување на митинг. Јеби га. Да, значи, а имаме и мунгоси од Африка. Не знаев. Тази увезени, преку Гевгелија, на топло. Братче, тема некој црнец да не те фатил, бе, од Савајле. Го има фатено црнец, еј. Зато така се смее. Он се смее длабоко, у принцип. Ха-ха-ха, ама ако му го... Знаеш, опазали кога фатил црнец, ха-ха, ой, уу, да ти е, и сега така се смее, ааа! Ако-ако, може, може. Значи, само у бюро за вработување на митинг. Зашо ние правиме избори на секој 2 години? Зашо? Тоа е национална стратегија. Ама ќе стасаме до тоа. Знаете ли вие што е најбитно за македончето у политиката? Сендвичите? Значи, не е битно кој ќе тепа на избори. Не е битно што ќе се дешава после избори. Битно е дали ќе има сендвичи за време на избори, бе, брат. Тоа е најбитно! Зашо имаме избори на секој 2 години? Туку така, не сакајки, од рукав, а и на 2 години. Деме, таков е периодот. Не е женова таков да е периодот. Значи, не е тоа тоа. Тоа е смислено, мислено, мозгано, национална стратегија за прехранување на овој народ. На секој 2 години. Па луѓево преку цела година немаат што да јадате, двај чекаат избори да дојдат, бе. Кака сендвичи, братче? Ама пази, кога ќе размислиш малце подлабоко, не се само сендвичи. Маичко ќе се кјариш. Капче. Беч. Ексклузивитете, беч. Па сега тамо март, април, ладничко е. Ладничко е, може некој шалче ќе падне, ќе улета некој шалче. Или еве ја, например, или пре вунена чарапа, иновација. Нели са иновации бараме, даваме пари за иновации, нови идеи, програми се пишуваат. Е, од мене на програма, бе. Идеја, одма, вунена чарапа, братче, усред избори. Ти мене бомби, ја тебе вунена чарапа. Ајде, бе, дојди, ела ваму. Премести се со време, брат. Затоа имаме ние избори на секој 2 години. Втора најбитна работа за македончето политиката, знаете ли што е?
реформите. Реформите, али во однос на сендвичите. Значи, мене ми е многу драго што нашите партии ги следат светските трендови, да, и светските трендови викаат дека во последните години во светот се појавија многу вегетаријанци. Така и кај нас. И имате нова реформа, план проект. Реформа на терен, одмас проведена. Баба! Сега немате само сендвичи. Имате сендвичи и сендвичи за вегетаријанци. Едните со салама и кашкавал, другите само со кашкавал. И чатпат Павлака. Ама тоа само за главниот митинг у Скопје. Да ги мотивират. Како бе да ги мотивираме овие вегетаријанци? Брат, тури Павлака! И како ти текна у пичку, матерно, е! Еднаш се живее, бе, ајде! После ќе фатиме тендер, ќе наплатиме и за тоа. И после, скупи, биле изборите! Па како не се скупи? Сеќи, одма ќе пресметаме колку сендвичи ќе се изедат, одма! Едниве, ќе поделат едно 25.000 сендвичи, 30.000 максимум. Другиве ќе поделат едно 100-120.000 сендвичи. Тоа се у старт 150.000 сендвичи, пута 2 евра, колку пари е тоа, бе, брат? Пута мајчка, пута капче, пута вунена чарапа. И после скупи биле изборите. Па нормално дека се скупи. И овие нашиве партии прават избори на секој 2 години зашто го сакаат овој народ. Треба ли овој народ да јаде нешто? Треба ли да го облечеш? А? Шо е тоа порано? Една мајца 4 години. На шо личи тоа? Сега, братче, на 2 години. Таман ќе ти се излити тоа кругче тука бројката, нова мајчка се зимаше, братче. Може, може, ајде се напија малце вода. Фала! Избори се ближат, избори се ближат, газови ќе се лижат. Да, да. Јас си знам. По мене. Тоа е друга тема. Така си е. Избори се ближат, ама мене ми е многу драго што вечер во Скопје излезе избра да дојде на стендап. Добро вечер. Многу ми е далеко ово, бе. Оди вам, оди, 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 не се плаши. Оди, оди, оди. Ете тука. Е, сеа. Значи, вас ви дадоа сендвичите дојде тука? Какви педери сте, еј! Без сендвичи не мрдате од дома, бе! И после, како си ја напунил салата? Со сендвичи, како си ја напунил? Овие шо нема дојдено, нема добиено сендвичи. Затоа нема дојдено. Иначе, официјално сме распродадени, да ви кажам. За сите шо ми се налютија денес, кога шо немаме карти. Додека сме тука ке политичарите, сакам да кажам дека нашите политичари имаат една професионална деформација. Таа деформација се вика многу ветува, бргу заборава. Дополнителна деформација ништо не исполнува, тоа е друго. Значи, он нон-стоп ветува, другарче. Само ветува, например, значи, тоа му е така, он така функционира. Например, Сабајли иде на работа, искача овој комшета што е невработен, нели? Само он е вработен у зградата. Нема друг, он и жена му, толку. И искача се сретнува тука со комшијата, нели, у влез и комшијата му кажа добро утро. Ич да не се кирешки да работиме и тебе и жена ти, мајка ти, татко ти, деца, сите ќе работиме. Ама братче, мојте се починати. Ја како нека искочат на гласање не е проблем. И ама сте дарежливи ко плата у државна администрација, од први до пети, тачно. Одма, аплауз, браво, браво, добро е. Фала, фала. И тоа му е професионална деформација, братче. Иде кај жена му, пред да искочи да иде на работа, на седница, иде жена му. Жена му се шминка, не го перцепира 2%, има швалер жената, шо курац ти. И доаѓа овој, унатре, жена му се шминка и он влага, нели, обетјава. Жено, ветувам дека вечер кога ќе се вратам од седница, ќе имаме секс. Ако треба и 2 секса ќе имаме. И ветувам, сега дека ова со рокови, нели тоа, сега нели е тоа модерно, ветувам дека нема да свршам предветеното, а ако свршам предветеното, да умрам или загинам за Македонија. Модер...